Обострено извинување бараат од ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ за навреди кон нивните претседателски кандидати Гордана Силјановска-Давкова и Стево Пендаровски. Пендаровски Стево нарачува говор на омраза и говор на мизогинија. Бесрамниот Пендаровски Стево е должен да ѝ се извини на професорката Гордана Силјановска-Давкова затоа што нарачува говор поврзан со нејзиниот пол и со нејзината возраст. Бесрамниот Стево Пендаровски мора да се извини веднаш. Додека ние пробуваме секој еден ден да разговараме со граѓани, да носиме позитивна слика тука во Македонија, да се среќаваме со граѓаните и да објаснуваме за нови мерки, за нови поубави денови, од другата страна ги имаме овие луѓе што носат црнило, како Стево Пендаровски и неговите поддржувачи. Во недостаток на план и програма, Силјановска е целосно во матрицата на ДПМНЕ и упатува навреди кон Пендаровски и Ковачевски. Личните дискредитации за прекари со женски род, навредите за интелектуалните капацитети искажани од Силјановска не доликуваат ниту на професор, ниту на политичар. Каков е тој професор кој ги навредува студентите? Каков е тој политичар кој наместо да претстави идеи, навредува неистомисленици, а со тоа ги навредува и граѓаните?